Штипската населба Балканска именува улици. Урбанизацијата на населбата значи и давање имиња на постојните улици кои досега се воделе единствено под броеви. Две улици кои што досега беа, се водеа како без број или ББ, а според законот, значи, мора да имаат имиња и во разговор или со согласност на жителите на тие две улици, значи, поточно со месните заедници, договорено е тие две улици да бидат именувани како Цакони улица и улица Донче Штипјанчето. Едната улица ќе биде именувана по легендарниот Дончо Штипјанчето, а името на другата е избрано символично. Имено Цакони е село во Егејска Македонија, лоцирано во воденскиот крај, од каде се доселени најмногу жители во оваа населба. На мама селото се вика Цакони, Хриса грчки значи. А мајка ми е од Воденско, татко ми е од Пожарско. Повеќето тука се од таму. Поварно е, кој го измислил, тоа е добро. Важи тоа може. Сите од Воденско, мислам, Воденска општина беше и тоа е нормално, сите села спаѓаат под Воденско. Инаку, изминатиов период се интензивираше и инфраструктурното уредување на оваа населба, во делот на асфалтирање на улиците и поставување на канализационен систем. Ова ги радува жителите, зашто на урбанизирање чекаа неколку децении. Веројатно дека е подобро. До сега немаме ништо, сега те асфалт во оно имаме. Крајниот збор околу именување на улиците ќе го има Советот на општината, кој треба да даде амин за целата постапка на својата наредна седница.